Тутунопроизводителите од Карбинско бараат повисока откупна цена на тутунот. Под 600 денари оваа година нема да го продаваат. Според нив, ако не се обезбеди фер цена, многумина ќе се откажат од тутунопроизводство, гранка што со децении храни илјадници семејства, особено во источниот дел од земјата. Велат, оваа макотрпна работа треба да биде исплатлива, а не работа од која едвај ќе се живее. Не, не, малце е тоа. Испод 650 денари, да не е најмногу. Не, слабо е. Има, да, недоволно има. Да, береме, да. Да, тешко, да. Бараме покачување. Ако не се покачи цената, и оваа година ќе работиме бадијала, додаваат земјоделците. Незадоволството го потенцираат уште сега. Како дека е доволно? Не е баш доволно. Не. Не, ништо е, што, така пак е џабе работа. Исто, 20 дека исто е. Новата цена 400. Инаку, неодамна министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство ја истакна откупната цена за оваа година: 400 денари за откуп и 100 денари за субвенција. Како што тој потенцираше, откупната цена од 375 денари е зголемена на 400, а субвенцијата од 80 на 100 денари.